накај градите и вртите кратки кругови. Фактички се едноставни вежби што сите сте ги правеле по три-четири пати на едната страна и три-четири пати на другата страна. На кој му се врти у глава, има проблем со атласот, спондилоза. Добро. И треба да премине со вежба, да? Да. Сега полека спуштете ја главата накај градите и бидејќи ние сме возрасни, може вака да се притиснете малку. Така да осетите дека се не скршите вратот, нека вратот ви. Одете со главата накај едното рамо, колку можете да допрете, накај другото рамо. Назад. И обидете се дури грбот малку да ви се свитка. Напред. И сега вака, ќе земете воздух силно, ама со рацете да ви се згрчат. Пак сега. Држи, држи, држи. Уште два пати. Уште еднаш. Е, сега веќе осеќате се релаксиравме до овде. Сега фатете се за столчето и обидете се да се подигнувате едноставно. Не со нозете, него како да се подигате нагоре. Нозете да ви се подигнати, а се као да сакате да се исправите. И виткате се колку